Почитувана колешке Жаклина, избори ќе има и на тие избори граѓаните ќе ви кажат колку добро сте работеле со државата, со администрацијата и колку добро сте креирале политика. Значи, граѓаните ќе ви го дадат судот. Тоа што изборите се решење, затоа што немате вие решење на процесите. Нема човек, нема политичар кој е дошол во државата и не е кажал дека треба да се коригира администрацијата и судството. Основни, пред да почнете да разговарате за било какви реформи, за било какви доближувања до Европската Унија. Вие тоа не можете да го разберете. Жал ми е, тоа ви го кажува ревизорот, народниот правобранител, опозицијата, сите кои доаѓаат од Европската Унија во државата. Меѓутоа, тоа не допира до вас. Тоа е проблемот. Вие не можете да го препознаете моментот. Вие сте во вашите удобни фотели.